Добра вечер, почитувани гледачи и вести на КТВ телевизија. С големова бројот на болни од грип, во Кавадарци оваа сезона евидентирани 77 грипозни лица. Временските услови одат во прилог на брзо ширење на вирусот на грип. Изминатата недела во Центарот за јавно здравје Кавадарци има регистрирано 77 грипозни лица. Бројот на болни може да е поголем, бидејќи повеќе лица не одат на лекар и се лекуваат во домашни услови. Сепак не се работи за алармантна состојба и бројот на болни и годинава е во граници на нормалата за овој период од годината, рече доктор Ристе Јовановски, епидемиолог од Кавадаречкиот Центар за јавно здравје. Тој нагласува дека минатата година во овој период имало 51 лице заболено од грип. Тоа значи дека годинава бројот е малку поголем. Лекарите советуваат во овој период да се избегнуваат собирања во затворен простор на поголема група луѓе. Болните да не земаат антибиотици на своја рака, бидејќи тие не лекуваат вирусни заболувања. Доколку состојбата на болниот се влошува, потребно е да се побара лекарска помош. Расте бројот на заболени од грип, бронхит и бронхопневмонија во Велес. Здравствените ординации се полни со граѓани кои бараат помош од лекарите. Состојбата не е за занемарување, вели епидемиологот доктор Билјана Трајкова од Центарот за јавно здравје Велес. Таа предочува дека за жал лекарите навремено не ги пријавуваат болните од грип. Има епидемиско ширење на грипот, што не го покажува бројката од 63 заболени граѓани, пријавени минатата недела од страна на матичните лекари кај нас во Центарот за јавно здравје. Апелирам колегите од приватните здравствени ординации тоа да го сторат, за да може да се утврди реалната состојба во градот и да се бара решение. Со овој податок со кој ние располагаме и е пријавен во институтот во Скопје, ништо не може да се превземе. Потребна е поголема ажурност од страна на матичните лекари. Напоменувам, тоа е во делот на грипот, бидејќи бронхитите и бронхопневмониите се важни, но само за работата на инфективното оделение во болницата, каде што впрочем се упатуваат болните пациенти со ваквите диагнози. Ке повторам, лекари, пријавете болни од грип во Центарот за јавно здравје, нагласува доктор Трајкова. Институтот за јавно здравје излезе со податоци од направени истражувања дека загадувањето на воздухот е главен ризик фактор за смрт кај 25% од смртните случаи од срцеви и мозочни удари. Кавадарчани и понатаму вдишуваат неколкукратно поголеми количини на PM10 частичките. Загадувањето на воздухот во Кавадарци продолжува и понатаму. Синоќе во 21 часот е измерено загадување со PM10 честички од 550 микрограми на метар кубен. Податоците од мерната станица во Кавадарци пак покажуваат дека денеска во 11 часот загадувањето со овие штетни честички беше 165 микрограми на метар кубен. Во континуитет кавадарчани 16 дена се изложени на труење. Аерозагадувањето е главен ризик фактор за смрт кај 25% од смртните случаи, од срцеви и мозочни удари и кај 4,6% од починатите пациенти со рак на бели дробови, покажуваат анализите на Институтот за јавно здравје правени врз база на меѓународни стандарди согласно препораките на Светската здравствена организација. Според овие анализи, ако загадувањето на воздухот се намали, согласно препораките на СЗО, животот на овие болни ќе се продолжи за 40 месеци, односно за 2,5 години, а бројот на хоспитализации ќе се намали за 300 годишно. Според проценките од студијата на Светската банка во Македонија, 1100 луѓе годишно умираат како последица на аерозагадувањето. Аерозагадувањето со честички прашина според Светската здравствена организација е ризик фактор за појава на белодробни, кардиоваскуларни и малигни заболувања. Ако сериозно ги елиминираме изворите на загадувањето и со тоа се подобри квалитетот на воздухот, ќе се направат и сериозни заштеди во здравствениот систем. Сега се трошат околу 2 милиони евра за справување со здравствените последици предизвикани од аерозагадувањето, велат од Институтот за јавно здравје. Според здравствените експерти, потребно е итно да се превземат конкретни и трајни мерки за да се намали загадувањето, чиј ефект ќе се почувствува по 5 или 10 години. Следната година продолжува субвенционирање на земјоделците кои што ќе заменат ниско профитни житни и индустријски култури со градинарски или лозови и овошни насади.
Дополнителни 30% субвенции ќе добиваат земјоделците кои ќе решат да направат замена на непрофитабилното производство со промена на насадите со други видови на земјоделски култури со поголеми приноси. Промената треба постепено да овозможи групирање на производството на земјоделските површини во една гранка со најдобри предности во соодветниот регион, како на пример наместо житни на нивите да бидат најзастапени градинарските култури или овошките. Дополнителна финансиска подршка ќе се добиваат за првите 5 години од пријавувањето на промената во друг тип на производство за подигнатите повеќе годишни градинарски, овошни или индустријски култури. Зголемената подршка може да ја добијат оние земјоделци кои предходно најмалку 3 години земале субвенции за полјоделски култури. Кривична пријава за постоење сомнение за сторено кривично дело криумчарење на мигранти против 5 лица. Од нив едното е од село Рожден, тројца се од Кавадарци, а еден од Скопје. Поднесена е кривична пријава против ИР 59 од село Рожден, ЈТ 23 од Скопје, ТН 46, ДН 21 и ТЛ 46 години, тројцата од Кавадарци поради постоење основи на сомнение за сторено кривично дело криумчарење на мигранти. Во април оваа година, околу 7 часот на патниот правец Кавадарци Мушов гроб, на местноста Катуниште во автомобил со марка Ford Galaxy, полициски службеници пронашле 20 мигранти од Афганистан. Возачот на возилото, кога ги забележал полициските службеници, застанал на околу 100 метри пред и избегал, пошто во возилото биле пронајдени мигрантите. По преземени мерки било утврдено дека лицето ТН ги пренел мигрантите преку државната граница, а прво и второ пријавените ги прифатили и превезувале вкупно 27 илегални мигранти, кои ги прифатиле од Пулјовец на Кожув планина со намера да ги превезат до Куманово. Четврто и пето пријавените се движеле пред нив како предходница. Таксистите уште 7 месеци ќе возат без GPRS фискален апарат. Уште 7 месеци таксистите имаат рок да инсталираат фискални апарати со вграден GPRS уред, како што соопшти Управата за јавни приходи. Владата го продолжила рокот за воведување на ваков вид фискални апарати. Вршителите на автотакси превоз на патници се ослободуваат од обврската за користење на интегриран автоматски систем за управување до 1 јули 2017 година. Ова значи дека за сите автотакси превозници се продолжува рокот за воведување и регистрација на фискални апарати со вграден GPRS уред до 1 јули 2017 година. Стои во соопштението на Управата за јавни приходи. Сдруженијето на писатели Тиквешки цветови утре ќе го промовира најновиот поетски алманах број 5, насловен како Прошетки на зборот. Културните збиднувања во нашиот град продолжуваат со новогодишно темпо. Веќе утре, четврток, на 22 декември со почеток од 19 часот, во галеријата при Домот на културата Иван Мазов Климе ќе се одржи промоција на алманахот број 5, Прошетки на зборот, на Сдруженијето на писатели Тиквешки цветови од Кавадарци. Во овој алманах се поместени поетските творби на 28 поети од Кавадарци, од различни генерации, од познати автори, па се до нови имиња. Како издавач на книгата се јавува Домот на културата Иван Мазов Климе од Кавадарци, а е во продукција на Сдруженијето на писатели Тиквешки цветови од Кавадарци. Вести од спортот. Пред новогодишниот турнир во мал фудбал за учениците од основните училишта во организација на Обштинскиот сојуз на училишен спорт Кавадарци ги оправда очекувањата, кога масовноста е во прашање. Победникот во петок ќе игра на регионалниот турнир во Димир Капија. Покрај редовните обврски кои што ги имаат со надпреварите кои што се влезени во календарот на Македонскиот сојуз за училишен спорт, Обштинскиот сојуз за училишен спорт на град Кавадарци има и дополнителни активности кои што служат за омасовување на спортот
во нашиот град. Мико Колеб, председателот на Сојузот за училишен спорт на град Кавадаци, ќе ни објасни всушност за што станува збор. Па еден поздрав првен до гледачите на КТВ телевизија. Станува збор нели за више еве еден традиционален предновогодишен турнир за ученици од возраст на 6-то одделение од сите училишта од општина Кавадарци. Зошто од 6-то одделение, бидејќи во, како што кажа, во редовниот календар на превари, повеќе не се застапени учениците од 8-то и 9-то одделение, така да овие ученици од 6-то одделение помалку се застапени во нашите училишни екипи, така да со наш договор решивме да направиме еден новогодишен турнир кој е веќе преминува во традиција, трета година поред, а втора година поред исто во соработка на наш предлог со општините Демир Капија, Росман и Неготино, правиме и завршен на регионален турнир, каде што минатата година беме ние домашни, а сега, значи денес сме среда во петок, ќе играат победниците од четирите општини, домачин ќе биде основното училиште Габерот од Демир Капија. А дали само кога футсалот е во прашање или и други спортови се вклучени? Не, значи најголемо масовување и поддршка од страна на учениците добиваме со нашите предлог програми кои се реализираат редовно последните 3-4 години и наидуваме на доста позитивен ефект. Тоа се новогодишниот турнир во футсал, а мај, кога е месец на велосипедот или парадата сите на велосипед, пролетниот крос и од ова, нели, од 2017 година правиме една новина, правиме и мини турнир за ракомет за учениците од 4-то, 5-то и 6-то одделение. Нели, се целата наша е што поголем број на ученици да испаднат на спортски терени и да го остат благодетот на оваа гранка, т.е. спортот. Ова гледаме сега футсалот, значи само за машки, но мора да има едно девојче во состав. Да, бидејќи не ги двоеме ние децата на големи, на мали, на дебели, на слаби, на машки и девојчиња, бараме место сите да земат дел во овој аренски дел, така да сакаме и машките и девојчињата како популација да ги социализираме, да му кажеме дека спортот е една од основните гранки за нивниот раст и развој. И да не должам многу, сакам на сите ученици и на сите актери во училишниот спорт, еве, уште од сега ден ја честитаме новата 2017 година и се надеваме поголем успех во новата. Само за крај да кажеме дека за победниците сепак има и награда. За победниците, значи, училишниот спорт обезбеди за секој ученик од прва пласираната екипа по една мајца, а за второ и трето место по една диплома. Прогноза. Времето утре сончево со умерена облачност. Температурата ќе се движи до 6-тиот степен. Тоа беа подготвените содржини во ова издание на вестите. Ви благодарим на вниманието ми и те пријатни мигови со нашата програма.